Учи паметно, работи стручно. Вака е насловот на проектот на Министерството за образование, во чии рамки се одржа отворен ден за промоција на стручното образование во Регионалниот центар Моша Пијаде во Тетово. На неколку штандови беа промовирани насоките кои ги нуди земјоделското училиште, а идните средношколци и нивните родители имаа можност да се информираат за училишните програми. Денес кај нас се случува отворен ден за деветоодделенците во рамки на кампањата на Министерството за образование и наука „Учи паметно, работи стручно“, каде што имаме тука изложено штандови. Со посебен штанд е тој на дуалното образование. Тука се и гостите од Стопанската комора на Германија и претставници од Киел компанијата, со кого моментално имаме соработка. Учениците ни се во прва година што завршуваат, до година продолжуваме со тој упис. Ќе продолжиме и со други компании како дуално образование, затоа што се покажа како добра практика. И ќе имаме и понатаму, значи, што да понудиме, затоа што прераснавме во регионален центар за стручно образование и обука. Тука се штандови каде што имаме промотивни материјали и изложени нагледни, еве, средства од тоа што изработувале учениците од сите струки. Имаме седум струки, 12 профили и имаме тенденција, значи, да имаме и нови профили и во рамки на регионалниот центар ќе имаме и реконструкција на училиштето и опремување, посебно во машинската и електротехничката струка. Ги повикувам сите деветоодделенци, полуматурантите, дека нема да згрешат ако се запишат во стручното образование, кое станува сѐ поактуелно и ќе има иднина. Годинава училиштето за прв пат запишува ученици како регионален центар за средно стручно образование. Се работи за две паралелки, прв пат ќе запишеме, поради зголемениот интерес што беше во изминатите години, бројот на ученици порасна, се надеваме дека исто така ќе биде и оваа година. Очекуваме во наредниот период како регионален центар да добиеме доста опрема, да се модернизираат нашите објекти, кабинети, со нарачката е веќе направена, проектот изработен, така да се надеваме дека тоа ќе биде во најскоро време и навистина ќе можеме да им пружиме на учениците соодветно образование. Во последните години во голема мера е зголемен бројот на заинтересирани и запишани ученици. Со прераснувањето во регионален центар, земјоделското училиште нуди голем избор на програми и практична настава за квалитетно образование на своите ученици.